Нова работна недела и нови информации во дневникот на ТВ Плюс. Проследете ги кратките најави. Изгласан буџетот на Општина Команово за 2017 година. Од денеска затворениот пливачки базен е отворен за сите граѓани. Кошаркарски клуб Команово на домашен терен го совлада работнички. Милијарда и 873 милиони денари ќе изнесува буџетот на Општина Команово за 2017 година, а оваа одлука денеска ја изгласаа советниците на шестата седница на Советот. Според опозицијата и овој буџет, како и предходните, е бунар на желби. Вкупно 1 милијарда и 873 милиони денари ќе изнесува буџетот за Општина Команово за 2017 година. Ваква одлука денеска изгласаа советниците на 60-та поред седница на Советот на Општината. Буџетот е поделен на три дела, односно општ, развоен и посебен дел, каде се прикажани приходи, расходи и каде ќе се потрошат парите на граѓаните во предстојната година. Буџетот за оваа година значи изнесува некаде околу 1.890 милиони денари, од кои што основниот буџет, односно буџетот на општината, е во износ од 940 милиони денари. Околу 65 милиони денари се приходи на општинските буџетски корисници, самофинансирачките приходи, 850 милиони се средства од дотации, кои што доаѓаат исто за општинските буџетски корисници од страна на државата, и 18 милиони денари се средства од донации, што на Обштината, што на основните и средните училишта, согласно подпишани досегашни договори, кои што ќе треба да се реализираат во 2017-та. Без значена дискусија помина целокупната расправа за новиот буџет, но сепак советниците од редовите на ВМРО-ДПМНЕ истакнаа дека станува збор за нереален буџет. Според советничката Христина Кариновиќ, буџетот од година во година константно се зголемува, а на контото на приходната страна нема драстично подобрување на состојбата. Истото го потенцираше и советникот Драган Петковски, кој буџетот го нарече бунар на желби. Ова е еден многу нереален буџет, многу... По мене нереално оптимистички буџет, бидејќи се предвидуваат некои ставки кои што се многу далеку од реалност. Нашето мислење и нашето тврдење дека ова е, не е буџет, туку е бунар на желби, во кој што се заставаат сите желби кои што Обштинската администрација сака да ги спроведе во 2017 година, а далеку од тоа е колку тоа реално може да се спроведе. Така да, како и секоја година, на крајот на годината пак ќе правиме ребаланс на буџет, пак ќе кратиме, пак ќе кроиме. Важно, сега сме го ставили у буџетот, а колку тоа е реално е далеку од вистината. Капиталните трошоци на Обштината во следната година предвидуваат изградба на нови улици, фекална и атмосферска канализација, реновирање на занатскиот дом, Обштинската куќа, како и реконструкција на спортски сали во училиштата и изградба на детска градинка и улично осветлување во градот. Александар Арси денеска ја презема функцијата председател на Советот на Обштина Команово, откако на денешната седница Максим Димитриевски ја поднесе својата оставка од оваа функција и наскоро ќе се најде во улога на пратеник во Собранието на Република Македонија. Арси на функцијата ќе остане во наредните 4 месеци. Советникот Александар Арсиќ од денес е новиот председател на Советот на Обштина Куманово, кој функцијата ја презема по оставката која денеска ја поднесе до сегашниот председател Максим Димитриевски, кој наскоро ќе се најде во Собранието на Република Македонија. Се надевам дека овој изминат 4 годишен период, кој што е позади мене со председателствување на Обштинскиот парламент, дадов свој допринос во делот на разрешување на проблемите на нашите граѓани. Јас знам и повеќе од јасно ми е дека функцијата председател на Совет е многу повеќе формална, а не суштинска. И реалната реализација не оди преку оваа функција во делот на решавање на проблемите на граѓаните. Но се надевам дека со моите дискусии и заложбите во делот на транспарентно работење, дадов свој допринос во развојот на демократијата во нашата општина, како и нашата општина. Поединствениот предлог на Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања, нов председател на Советот да биде Александар Арсиќ, кој по гласањето ја презеде раководната функција во Советот. Сакам да се заблагодарам до сегашниот председател за доброто водење на седниците, и исто така да се обврзам како нов председател
исто така почитувајќи ги законите на Република Македонија, статутот на општина Куманово и деловникот на Советот на општина Куманово кој го имаме донесено, дека ќе работиме во склад со сите овие закони и да продолжиме со успешна работа на Советот на општина Куманово. Александар Арсич на позицијата председател на Советот на Општина Куманово ќе остане во наредните 4 месеци, односно до локалните избори на прелет. Завчера околу 20 часот на улицата 11 октомври, патник во такси под закана со пиштол на собственикот му го одзел возилото. Додека 52 годишниот таксист бил паркиран и чекал патници, во истото влегло непознато лице кое побарало превоз кон село Проевце, информираше Министерството за внатрешни работи. Кога пристигнале на излезот од селото, лицето извадило пиштол и заканувајќи му се на возачот, му рекло да излезе надвор, пошто го одзел и се дал во бегство. Полицијата превзема мерки за пронаоѓање на сторителот, како и целосно расчистување на случајот. Советот на општина Куманово денеска ја одржа шестата седница. Советниците расправаа за извештаите и програмите за работа на јавните предпријатија за наредната година. Намногу внимание се посвети на пазаришта од причина што предпријатијето работи со загуба, а предвидува средства за донации и спонзорства во 2017 година. Како е можно предпријатие кое што во континуитет неколку години работи со загуба во програмата за работа за наредната година да предвидува околу 200.000 денари за донации и 500.000 денари за спонзорства и каде се потрошени парите? Беше прашањето на кое што советниците од опозицијата во Советот на Општина Куманово побараа одговор од директорот на пазаришта Илир Саити. На денешната седница советниците расправаа за финансискиот извештај на ова предпријатие за периодот од јули до септември 2016 година и за програмата за работа на пазаришта за наредната година. Би сакал директорот да ми објасни каде точно се предвидени овие донации и репрезентации, дали се необходни за функционирање на ова предпријатие и дали не би можеле евентуално да бидат намалени. Бидејќи конкретно донации и спонзорство и репрезентација само за овие две ставки за 2017 година се предвидени околу 700.000 денари. А тоа е повеќе него што е покажана загубата за ова тромесечи. Едно предпријатие кое искажува загуба воопшто не треба да има вакви ставки. Ако некој е домаќин, треба да работи домаќински. А репрезентација и донации треба да даваат оние успешни предпријатија. Директорот на пазаришта тврди дека трошоците за донации и спонзорства за 2017 година се намалени во споредба со предходните години, а за тоа каде е донирано годинава, рече дека писмено ќе го извести советникот Петковски. Советниците од ДУИ сметаа дека предпријатието работи со загуба од причина што не добивало ниту денар од општина Куманово, а заради слабата економска моќ на граѓаните, пазаришта не можело веќе долго време да ги издаде под закуп деловните објекти. Ако сте го читале и сте го разгледале третот извештај за третото тромесечје, на големо се гледа дека не е ова мала сума, туку ништо не е трошено во однос на донации и спонзорства, а репрезентацијата е намалена на големо. Председателот на Советот Максим Димитриевски во своето излагање, задржувајќи се на изгледот на двата зелени пазара, но и добиточниот во Долно Којнаре, рече дека даваат обшта лоша слика за градот, особено тезгите кои што се поставуваат нелегално на тротоарите, а според него најчесто од пазарџиите кои што веќе имаат закупено тезга внатре во пазарот. Димитриевски смета дека проблемот со узурпирањето на јавно прометните површини може да се спречи со заедничка акција на пазаришта, полицијата и инспекциските служби. А како што посочи, и хигиената на пазарите треба да биде на повисоко ниво. Значи, јас лично, како председател на Совет, имам интервенирано во неколку наврати. До надлежни институции ми велат, абе, тој тезгата нема сила да го тргне од тука, никој. Значи, редот треба да се стави во пазарот, за да пазарот добие соодветен лик, бидејќи таму се продава храна, а бога ми видов се продава се и се што.
Финансискиот извештај на пазаришта, како и програмата за работа за наредната година, беа усвоени со 17 гласови за. Граѓаните од денеска може да се рекреираат во затворениот пливачки базен. Влезниците за еден час капење Кумановци ќе ги чини само 100 денари. Базенот ќе биде отворен секој ден од 8 до 22 часа. Затворениот пливачки базен од денеска е отворен за сите граѓани. Истиот изминативе месеци имаа можност да го користат само ученици и членови на пливачките здруженија. Еден час рекреација во базенот Кумановци ќе ги чини само 100 денари. За капачите е задолжителна пливачка капа која чини 200 денари. Надлежните информираа дека дозволата за рекреативно капење се одложи поради законските обврски за примопредавање на објектот. Примопредавањето од општина на јавното пливачки Чистото и Зелено траеше еден месец додека не се усагласа сите законски и подзаконски акти и се она што е потребно за нормално функционирање. Од денеска и повикам сите граѓани кои се љубители на пливачкиот спорт има отворена можност од 8 до 22 работно време. Мислам дека сите оние што овие денови очекуваат дека ќе се вклучат во тоа рекреација, еве од денеска е отворена таа можност за граѓаните на Кумановци. На самиот градски базен истакнато времето во кое може да ординираат граѓаните, односно да се капат, бидејќи она што е основна програма е за училиштата, каде што има фиксирано од колку до колку часот се училиштата, основните и средните, а во останатото време се клубовите и граѓаните кои ќе може да го користат градскиот базен. Петрушевски додаде дека заинтересираните граѓани ќе имаат можност да набават неделна или месечна влезница. Поголем дел улици во текот на утрешниот ден ќе останат без електрично напојување. Како што информираа од Центарот за управување со кризи, во период од 13 часот и 30 минути до 15 часот и 30 минути без електрична енергија ќе биде дел од Октомвриска револуција и во Лола Рибар, Питу Гули и Браќа Рибар, а во период од 11 часот и 30 минути до 13 часот и 30 минути дел од улиците Јоско Илиевски, Никола Тесла и Гиго Цветков. Станува збор за најавени прекини од ЕВН Македонија поради интервенција во електродистрибуцијата. Околу 50 коледари, чувари на традицијата, вчера во близина на манастирот Забел традиционално ги набраа Бадниковите гранчиња. Истите ќе им бидат поделени на граѓаните на Бадник. Членови на Сдруженијето на граѓани Коледари вчера ги започнаа традиционалните обичаи за прославување на Божиќ. Околу 50 коледари во близина на манастирот Забел во Старонагоричане набраа бадникови гранчиња кои веднаш беа осветени, а ќе им бидат поделени на граѓаните. Настанот традиционално, како и секоја година, помина со зурли и тапани. Членовите на Сдруженијето со своите активности ќе продолжат во петок на 6 јануари, кога првин ќе ја посетат црквата Свети Никола, каде ќе се освети бадниковата погача. Потоа на плоштадот ќе следи културно-уметничка програма, а на граѓаните ќе им бидат поделени гранчињата, погачата, грејана ракија и чај. Годинава е планирано манифестацијата да има и кум. Овие обичаи се практикуваат со цел зачувување на традицијата. Инаку бадникавото гранче е неизбежен симбол на Бадник, кој го символизира здравието, слави животот и вечната среќа. Се работи за дабово дрво кое се смета за најиздржливо и највековито. Бидејќи дабот символизира долговечност, народните верувања велат дека со внесување на гранчињата во домот, неговите особини се пренесуваат на луѓето кои живеат во тој дом. Чевларите од градот вчера го одбележаа Свети Спиридон, заштитникот на занаетчиите. Куманово се смета за предводник на чевларската индустрија во државата. Иако не функционира здружението, податоците на дел од собствениците на чеварските предпријатија, од кои повеќето се сместени во просториите на поранешен ЧИК, покажуваа дека во оваа индустрија во градот се ангажирани на 3500 работници. Најголем дел од малите и средни предпријатија произведуваат полуготов производ, додека помал дел од нив нудат готови производи на домашните и странските пазари. Кошаркарите на Куманово ја реализираа шестата победа во рамките на домашниот шампионат, совладувајќи екипата на работнички со резултат 86-83 и со тоа го зададе првиот пораз на избраниците на Марин Докузовски.
Кошаркарите на Куманово остварија победа во рамките на осмото коло од домашното кошаркарско првенство, откако на домашен терен викендов го совладаа составот на работнички со резултат 86-83. Неизвестно и напнато мина целиот надпревар, откако и двата тима не направија значителна резултатска предност. Првата четвртина подобри беа гостите со 20 поени наспроти 15 на Куманово, но затоа избраниците на Србиновски не дозволија радоста на гостите да потрае, па на полувреме направија водство со резултат 37-34. Третата четвртина повторно мал пад во играта на синобелиот состав, откако реализираа 9 поени помалку од кошаркарите на работнички, но засилувањето на домашниот состав американскиот плеймейкер Јонел Браун им допринесе Кумановци да се изборат со незапирливиот состав на Марин Докузовски. Откако Браун ги погоди двете слободни фрлања, резултатот на табелата беше 74-74, па домаќините изборија дополнителни 5 минути на паркетот. Добрата игра на кошаркарите на Куманово и поддршката од трибините беше очигледна. Поранешниот капитен Александар Костовски своите колеги ги бодреше од трибините во спортската сала во Куманово, а тие во продолжетокот на надпреварот направија 3 поени повеќе од кошаркарите на работнички и на крајот на мечот ја впишаа последната победа оваа година со резултат 86-83. Беспрекорен како и досега во таборот на Србиновски беше Данило Мијатович, кој оствари дабл-дабл од 28 поени и 11 скока, а зад него новото засилување Јонел Браун, кој успеа да впише 17 поени. Неизвестен натпревар на две квалитетни екипи, во кои можда повеќе знање и повеќе среќа имавме ние, и заслужено победивме. Тегово риски скритам, али имаме пауза се до 17 јануари. Значи ќе пробаме малце да ја освежиме екипата, да ја одмориме со новогодишните празници и после со пуни батерии да наставиме кај што застанавме. За 2-3 тренинга што ги направи со нас, сега се види дека ќе биде добро појачување за нас. Значи има енергија, добар шут, значи за 2-3 тренинга добро се уклопи. И мислам дека беше еден од носителите на победата ова вечер. Публиката беше одлична, ме понесе атмосферата и одигравме одлично. Добро се вклопувам со другите, сите веруваат во мене, се надевам дека подобро ќе се вклопам во иднина и ќе продолжиме со победничкиот ритам. Во гостинскиот состав најдобри беа Чековски со 19 и Мишановиќ со 18 поени. Ова беше прв пораз за екипата на работнички сезонава додека шеста победа поред за составот на синобелите, кои својот следен меч го играат на 17 јануари во Библ лигата и на 21 јануари во рамките на домашниот шампионат. Времето денеска во Куманово беше облачно и суво, а дуваше слаб северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 7 степени, а минималната 2. За утре метролозите најавуваат слаб дожд, а ќе дува умерен северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 9 степени, додека утринската ќе се намали до 3 степени Целзиусови. За денес толку. Се гледаме утре во исто време. Имајте пријатна работна недела.